Teve um novo Minecraft Video Pocket Edition, cada što deneska će učime kako da letame na Creative su Elutra. Znači, kako se pravi, samo ke letnete do ogromna visočina, ne mora ogromna, i ke padnete i uuuu. I samo klikate na Space i evo vim. Toliko. И може да си летате на всеки ден. И сега ке се спушти бе тука и ева го. Е, това беше супер да ви кажем. Ай пак. Е, видечки, како ви се лета со Елдутра и затоа ќе пробаме уште. Ама овај пат со поголема и огромна, толку голема што ќе паѓаме цел живот. И ајде да одиме горе, горе, горе. И еве го. Се одиме доле. Да. Што е ово? О, огромни печурки! Ајде како сладолето. Добро. Ове после кој ќе опуштим и ќе не гледе. Гле кукави печурки! Нисам видел волкави печурки. Е, сега си ја знам марката на слетување. Но гледајте ги огромни ве печурки! Гледај! Гледајте кукави печурки! Добро, не беше лошо следување. Чекај. А по изглед како добро место се седнам.
Ajde. Ajde. Uau, gledaj koliko pečurki ima i kukavice. Tuca, toa. Dobro. E se eu esqueci... E toco. E dečki, to više to za... Od deneska za letanje su Elutra. Što mnogo mi se dopadna. Se gledam v slednjoto video. Se nadam, dekova vi se dopadjaš isto tako. I se... I stavite лайк или... И субскрайбирайте, тоа многу ќе ни значи и се гледаме во новото видео. Чао! Ја стоим да гледам,